Во недела со гол во Лозово против третолигашот Работник го започнува походот кон место кое води во втората лига. Со квалитетни засилувања и организацијска стабилност се очекува жолто-сините да се изборат за најмалку третата позиција на третолигашката табела. Целта сигурно нема да биде ни малку лесна, со оглед на фактот дека другите екипи ангажираат квалитетни фудбалери и ја гледаат својата шанса да се изборат за повисок ранг на надпреварување. Но на мака се познаваат јунаците, па на Осогово ќе му биде потребна целосна поддршка од градот и навивачите за да ја исполнат заедничката желба. И обеќање од играчите имавме состанок дека ќе бидат редовни на тренинзи, да успееме сепак таа наша зацртана цел од првите три места едно да му освоиме за влез во таа така наречена сега што се формира втора лига. Инаку пролетва се очекува крајно неизвестна полусезона, бидејќи дури шест екипи најави амбиции за освојување на трите први позиции на табелата кои водат во реорганизираната втора лига. Секако во најповолна позиција се Беласици и Плачковица кои имаат значајна бодовна предност пред другите, но полусезоната е долга па можни се секакви изненадувања. Покрај Струмичани и Радовишани за место на за повисок ранг ќе се борат Осогово, Шеполе, Кидгот, Пешчево и Каменица Саса. Во првото пролетно коло има неколку интересни надпревари, а најголемо внимание привлекуваат дуелите во Виница каде Слогоја пречекува екипата на Кид Гоот Пешчево и во Струмица каде Белачка се сретне со Брегалница Голако Делчево. Особено поради тоа што е седноска на надпревар помеѓу овие две екипи имаше многу искричења. Во Свети Николај Овчеполи игра со Тиверија, во Лозово Работник го пречекува Согово, во Струмица Белазица и е домакин на Брегалница Голак. Во Радовиш Плачковица треба да има лесна задача против Рудар од Пробиштип. Во Македонска Каменица Саса игра против Василево, во Виница Слога го пречекува Кид Го Пехчево. Малеш од Берово е слободен поради откажувањето од првенството на Конче Бирлик, како и напредок Здравје Радово поради неиграњето на екипата на Баби. Надпреварите започнуваат во 14 часот.